Традицијата му ги припишува трите посланија на апостол Јован, иако неговото име во нив ниеднаш не се споменува. Првото од овие посланија не ни дава никакви податоци за неговиот писател, ниту пак за идентитетот на оние на кои име упатено. Но тоа открива одредени аспекти на состојбите во христијанските заедници до кои тоа било адресирано. Како и многуте други заедници од втората половина на првиот век, тие биле изложени на влијанијата на духовните или религиозните движења кои се оддалечувале од вистинската христијанска вера. Токму затоа писателот се стреми кон двојна цел во своето послание. Да ги охрабри своите читатели да живеат во вистинско заедништво со Бога и неговиот син, Господ Исус Христос, што треба да се изрази преку примената на братската љубов. Истовремено, да се борат против лажната наука што ја компромитира верноста во Евангелието. Воведот во посланието, глава 1, од 1 до 4 стих, тоа и го изнесува. За цврстување на заедништвото што треба да го имаат верниците со Бога и со Исус Христос, исто како и братското заедништво едни со други. Затоа тие треба да останат верни на сведоштвото на оние кои го беа виделе или слушале Исус Христос. Писателот ги повикува своите читатели да живеат во светлина, зашто Бог е светлина. За таа цел, тие треба да ги спроведуваат заповедите на љубовта, од прва глава, 5 стих, до втора глава, 17 стих. Потоа го навестува појавувањето на големите непријатели на Христос, глава 2, од 18 до 29 стих. Тој ги соопштува особеностите што ги прават вистински чедата Божји. Праведниот живот во кој пребиваат, љубовта што ја имаат едни кон други, верата во Исус Христос, глава 3, од 1 до 24 стих. Откако покажува како треба да се разликува заблуда од вистина, глава 4, од 1 до 6 стих, писателот уште еднаш се навраќа кон темата за љубовта. Да му се припаѓа на Бога, значи да се љуби. Зашто Бог е љубов. Глава 4, од 7 до 21 стих. Тој го завршува своето послание, опишувајќи ја верата како победничка и резимирајќи ги позначајните ставови од неговото послание. Глава 5, од 1 до 21 стих. Прво послание на апостол Јован. Глава 1. Словото на животот. Она што беше од почетокот, она што го чувме, она што со очите свои го видовме, она што го разгледавме и што рацете наши го опипаа, за словото на животот. И животот се јави. И видовме, и сведочиме, и ви го навестуваме вечниот живот, кој беше во Отецот и нам ни се јави. Она што го видовме и го чувме, тоа ви го навестуваме, та и вие да имате заедништво со нас. А нашето заедништво е со Отецот и неговиот син Исус Христос. Тоа ви го пишуваме за да биде радоста наша потполна. Бог е светлина. А известувањето пак што го чувме од него и вам ви го предаваме е тоа дека Бог е светлина и во него нема никаква темнина. Ако речеме дека со него имаме заедништво, а одиме во темнина, тогаш лажеме и не постапуваме според вистината. А ако пак во светлина одиме, како што е тој самиот во светлина, тоа значи дека ние еден со друг имаме заедништво и крвта на Исус Христос, неговиот син, не очистува од секаков грев. Ако кажеме дека немаме грев, се лажеме сами себе и вистината не е во нас. Ако ги исповедаме гревовите своји, тој е верен и праведен за да ни ги прости гревовите
i da ne očisti od sekakva nepravda. Ako pak reče me deka ne sme zgrešile, nego go pravi me lažljivec i slovo to negovo ne je vo nas. Глава втора. Христос ни доаѓа на помош. Чеда мој, ова ви го пишувам за да не грешите. И ако некој сгреши, кај Отецот имаме застапник, Исус Христос праведникот. А тоа е жртва за измирување за нашите гревови, и не само нашите, туку и гревовите на целиот свет. По тоа знаеме дека сме го познале, кога ги чуваме неговите заповеди, кој вели го познав, а заповедите негови не ги чува. Тоа е лажливец и во него нема вистина. А кој го пази словото негово, во него Божијата љубов на вистина е совршена. По тоа знаеме дека сме во него. Кој вели дека во него пребива, должен е да постапува така, како што постапи и тој. Нова заповед. Возлюбени, не ви пишувам нова заповед, туку старата заповед, што ја имавте од почетокот. Старата заповед е словото што го чувте од почетокот. А сепак, нова заповед ви пишувам, нешто што е вистина и во него и во нас, зашто темнината одминува, а вистинската светлина веќе свети. Кој вели дека е во светлина, а го мрази братот свој, то е се уште во темнина. Кој го сака својот брат, то е во светлина и во него нема соблазна. А кој го мрази братот свој, тој се наоѓа во темнина и во темнина оди, и не знае ни каде оди, бидејќи темнината му ги ослепила очите негови. Ви пишувам чеда дека заради неговото име ви се простени гревовите. Ви пишувам вам, татковци, зашто го спознавте оној кој е од почеток. Ви пишувам вам, момчиња, зашто го победивте лукавиот. Ви напиша вам, чеда, бидејќи го познавте таткото. Ви напиша вам, татковци, бидејќи го познавте оној кој е од почеток. Ви напиша вам, момчиња, зашто сте силни и Словото Божјо пребива во вас, па го победивте лукавиот. Не љубете го светот и се што е во него. Ако некој го љуби светот, во него нема љубов од Отецот. Зашто се што е во светот, похотата на телото, похотливоста на очите и горделивоста на животот, не е од Отецот, туку од овој свет. А светот е минлив и похотите негови, а оној што ја извршува волјата Божја, останува довека. Христовите непријатели. Чеда, последен час е. И како што сте слушале дека ќе дојде антихрист, и сега веќе се појавија многу антихристи. Од тоа разбираме дека е последниот час. Тие излегоа од нас, но не беа наши. Бидејќи, ако беа наши, ќе останеа со нас. Но излегоа за да биде јасно дека не се сите наши. А вие имате помазание од светиот, и сите тоа го знаете. Не ви пишав дека не ја знаете вистината, туку затоа што ја знаете, и затоа што знаете дека ни една лага не доаѓа од вистината. Кој е лажливец ако не оној што порекнува дека Исус е Христос? Антихрист е тој што го порекнува Отецот и Синот. Секој што го порекнува Синот, го нема ниту Отецот, а кој го признава Синот, го има и Отецот. И така, се што чувте во почетокот, тоа и нека остане кај вас. Ако остане во вас, она што го чувте од почетокот, и вие ќе пребивате во Синот и во Отецот. А ова е ветувањето што ни го вети тој, вечниот живот. Тоа ви го пишав поради оние што ве мамат. А вие,
Помазанието што го примивте од него останува во вас и немате потреба некој да ве поучува, но бидејќи неговото помазание ве учи на се и е вистинито и не е лага, затоа останете во него онака како што ве научило тоа. И така чеда, останете во него тако го ќе се јави тој, да имаме смелост и да не се посрамиме од него кога ќе дојде. Кога знаете дека тој е праведен, знаете го и тоа дека секој кој врши правда е роден од него. Глава трета. Божји чеда. Гледајте колку голема љубов ни дал Отецот, да бидеме наречени чеда Божји, а и тоа сме. Затоа светот не знае, зашто не го спозна него. Возлюбени, сега сме чеда Божји, но уште не се покажа што ќе бидеме. Знаеме само дека кога ќе се покаже, ќе бидеме слични на него, зашто ќе го видиме каков што е. И секој што ја има таа надеж во него, се очистува сами од себе, како што е чист тој. Секој што прави грев, прави и беззаконие, и гревот е беззаконие. А знаете дека тој се јави за да ги земе нашите гревови, а грев во него нема. Секој кој пребива во него, не греши. Секој што греши, не го видел, ниту го познал. Чеда, никој да не ве заблудува. Кој постапува праведно, праведен е, како што е праведен тој. Кој прави грев од ѓаволот е, зашто ѓаволот греши од почетокот. Па затоа и се јави Синот Божји, за да ги урне делата ѓаволски. Секој што е роден од Бога, грев не прави, зашто семето негово пребива во него и не може да греши бидејќи е роден од Бога. Чедата Божји и чедата ѓаволски по тоа и се познаваат. Секој што не постапува праведно и секој што не го љуби братот свој, не е од Бога. Да се љубиме еден со друг. Зашто тоа е пораката што ја чувте од почетокот? Да се сакаме еден со друг. Но некако Каин кој беше од лукавиот и го уби брата си. А зошто го уби? Затоа што неговите дела беа лоши, а на неговиот брат праведни. Не чудете се, браќа мои, ако светот ве мрази. Ние знаеме дека преминавме од смрт во живот, бидејќи ги љубиме браќата свои. Оној што не го љуби братот свој, тој останува во смртта. Секој што го мрази братот свој е човекоубиец. И познато ви е дека ни еден човекоубиец нема живот вечен, што ќе остане во него. Љубовта ја познаваме по тоа што тој ја положи за нас душата своја. Но и ние сме должни да ги полагаме душите свои за браќата. Ако некој има световни блага, па кога ќе го види својот брат во немаштија, та го затвори срцето свое од него, како тогаш ќе може да остане во таков Божјата љубов? Чеда мој, да не се сакаме со зборови или со јазик, туку со дела и вистина. Увереност пред Бога. И по тоа ќе знаеме дека сме од вистината, и пред него ќе го увериме своето срце. Бидејќи ако срцето наше не осуди, Бог е поголем од нашето срце и знае се. Возлюбени, кога нашето срце не осудува, тогаш ние имаме слобода пред Бога и што и да побараме, добиваме од него, бидејќи ги чуваме неговите заповеди и правиме што е благоугодно пред него. А заповедта негова е таа, да веруваме во името на неговиот син Исус Христос и да се љубиме еден со друг, како што ни заповедал. И оној што ги чува заповедите негови, пребива во него
и тој во него. А дека тој пребива во нас, знаеме по духот што ни го дал. Глава четврта. Вистинскиот и лажниот дух. Возлюбени, не верувајте му на секој дух, туку проверувајте ги духовите дали се од Бога, бидејќи многу лажни пророци се јавија во светот. По ова распознавајте го Божиот дух. Секој дух што признава дека Исус Христос дошол во тело, од Бога е. А секој дух што не признава дека во тело дошол Исус Христос, не е од Бога. Тоа е духот на Антихристот, за кого сте слушале дека доаѓа, па и сега е веќе во светот. Вие сте чеда од Бога и нив сте ги победиле, зашто оној кој е во вас е поголем од оној што е во светот. Тие се од светот, затоа и световно зборуваат, а светот ги слуша. Ние сме од Бога. Кој го познава Бога, не слуша нас. Кој не е од Бога, нас не слуша. Потоа и го познаваме духот на вистината и духот на заблудата. Бог е љубов. Возлюбени, да се љубиме еден со друг, зашто љубовта е од Бога. И секој кој љуби е роден од Бога и го познава Бога. Кој не љуби, тој не го познал Бога, зашто Бог е љубов. Божјата љубов кон нас се покажа во тоа што Бог го испрати во светот својот единороден син, за да живееме преку него. Во тоа се состои љубовта, што не ние го возљубивме Бога, туку Бог нас не возљуби и го прати синот свој, за да ги очисти гревовите наши. Возлюбени, кога така не возлюби Бог, тогаш и ние сме должни да се љубиме еден со друг. Бога никој никогаш не го видел. Ако се љубиме еден со друг, Бог пребива во нас и љубовта негова е совршена во нас. Дека ние пребиваме во него и тој во нас, знаеме по тоа што ни дал од својот дух. И ние видовме и сведочиме дека Отецот го испрати Синот како Спасител на светот. Кој исповеда дека Исус е Син Божи, во него пребива Бог и тој во Бога. И ние ја познавме љубовта, која Бог ја има кон нас, и поверувавме во тоа дека е Бог љубов, и дека оној кој пребива во љубовта, пребива во Бога и Бог во него. Љубовта во нас се усовршува затоа за да имаме смелост на судниот ден, бидејќи како што е тој, така сме и ние во овој свет. Во љубовта страв нема, туку совршената љубов го изгонува стравот, бидејќи стравот подразбира казна. Кој се плаши, не е совршен во љубовта. Ние го љубиме, бидејќи тој отправен не возлюби. Ако некој рече, го љубам Бога, а го мрази својот брат, тој е лажливец, зашто кој не го љуби својот брат, кого го видел, како може да го љуби Бога, кого не го видел? И таа заповед ја имаме од него. Кој го љуби Бога, да го љуби и братот свој. Глава петта. Нашата победа над светот. Секој кој верува дека Исус е Христос, од Бога е роден. И секој кој го љуби оној кој родил, го љуби и оној родениот од него. По ова знаеме дека ги љубиме чедата Божји, кога го љубиме Бога и ги извршуваме неговите заповеди, бидејќи љубовта кон Бога се состои во ова, да ги пазиме заповедите негови, а неговите заповеди не се тешки. Зашто се што е родено од Бога, го победува светот.
И ова е победата што го победи светот, верата наша. Кој го победува светот ако не оној кој верува дека Исус е Син Божји? Сведоштвото за Исус Христос. Оној кој дојде преку вода и крв и преку духот, тој е Исус Христос. Не само преку вода, туку преку вода и крв. И духот е оној кој сведочи, зашто духот е вистина. Зашто тројца се кои сведочат на небото, Отецот, Словото и Светиот Дух, и овие тројца се едно. И тројца се кои сведочат на земјата, духот, водата и крвта. И тие три се во едно. Ако го примаме човечкото сведоштво, Божиото сведоштво е поголемо, бидејќи тоа е сведоштво Божјо, со кое Бог посведочи за својот Син. Кој верува во Синот Божји, тој го има тоа сведоштво во себе. Кој не му верува на Бог, го прави лажливец, зашто не поверувал во сведоштвото негово, со кое посведочил Бог за својот Син. А сведоштвото е тоа дека Бог ни дарувал живот вечен, и тој живот е во неговиот Син. Кој го има Синот Божји, тој го има и тој живот. Кој го нема Синот Божји, го нема тој живот. Вечниот живот. Ова ви го напишав вам кои верувате во името на Синот Божји, за да знаете дека имате живот вечен и да верувате во името на Синот Божји. И тоа е увереноста која ја имаме пред Него, дека ако побараме нешто по Неговата волја, Тој не услишува. Ако га знаеме дека ни услишува што и да побараме, знаеме дека ќе добиеме што и да сме побарале од Него. Ако некој го види брата си да греши со грев што не е за смрт, нека се моли и Бог ќе му даде живот, односно на оној што не греши за смрт. А има и грев за смрт. За тој грев не велам да се моли. Секоја неправда е грев, но има грев што не е за смрт. Знаеме дека секој роден од Бога не греши, но родениот од Бога се пази и лукавиот не се допира до него. Знаеме дека ние сме од Бога и дека целиот свет лежи во зло. Знаеме исто така дека Синот Божји дојде и ни даде светлина и разум за да го познаеме вистинскиот Бог. И ние пребиваме во вистинскиот Бог, неговиот Син, Исус Христос. Тој е вистински Бог и живот вечен. Чеда, пазете се од идолите. Амин.